Пред повеќе од 15 години имавме чести брифинзи со еден функционер кој пак говореше зад затворени врати, значи велам брифинзи, не беше тоа на јавна сцена пред камери. Говореше за, би рекла сега и наводни, дури би рекла наводни криминали, злоупотреби на пари, на средства од страна на некои други државни службеници. Тогаш беше сигурно дека новинарите, немаше дилема дека новинарите сите тие информации на брифинзите ќе ги објават. Тие беа објавувани. Сепак, тој министер, тој државен функционер, никогаш јавно не излезе дали на пресконференција, дали со изјава, со исказ пред истражни органи, одредени државни институции, инстанци, надлежни, да проговори за тие наводни, повторно велам, криминали и злоупотреби. Од оваа дистанца, сега, сметам дека лекцијата која научив е дека не треба да се објавуваат информации, се едно што станува збор за висок функционер кој ви ги пласира, ви ги дава, но кој во исто време инсистира да биде анонимен. Заради тоа што никогаш тие наводни злоупотреби не беа истражувани, немаше никаква истрага од надлежните институции. Практично, може би бев инструментализирана, може би не. Може би бев злоупотребана, може би не. Таа дилема ми остана, но лекцијата е научена никогаш повеќе.